Јас како кандидат за градоначалник и советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија продолжуваме со презентација на проектите за наредниот период од 4 години што планираме да ги реализираме доколку ја добиеме довербата од граѓаните на Куманово. Еден од проектите за кои можеме да се пофалиме дека го имавме предложено уште пред 4 години, тоа беше регулирање на сточниот пазар со целокупна инфраструктура потребна за еден таков објект, со покривање на две третини од сточниот пазар. Покрај тоа, треба да кажеме дека во нашите проекти имаме изградба на нов зелен пазар за граѓаните од населбата Гоце Делчев, веднаш до училиштето Кочо Рацин во населбата Гоце Делчев и изградба на центар за откуп на големо на земјоделските производи. Значи, еден таков дистрибутивен центар го предлагавме и пред 4 години, до негова реализација не дојде. Сега сме сигурни со мојот избор како градоначалник и со избор на советничката листа за моја потпора во периодот од 4 години, дека ќе го реализираме и овој насушен проект потребен за земјоделците од општина Куманово.